Планинарскиот клуб Тетекс од Тетово во недела ќе го организира традиционалниот марш до Лешница, односно 30-тиот меморијал Марко Илиевски. Турата ќе започне од село Бозовце, по живописната патека долга 6 километри до Лешница, а потоа до кадите на Кривошиска река. Тргнувањето ќе биде во 7 часот и 15 минути тука од Тетово. Планирано е пристигнување во 10 часот и 30 минути на Лешница. Потоа се оди сите оние кои што сакаат плюс пешачење, кои што сакаат да уживаат во кадите, една посебна местност во Лешница, се оди, нели, повторно во тој правец, за да потоа во 15 часот се тргнува назад кон Тетово, исто така преку Бозовце. Инаку, ова е меморијал кој што го организираме секоја година во чест на Марко Илиевски, кој што е спортски и просветен работник, истакнат во Тетово. И се разбира, секоја година, барем до пред ковид ситуацијата, ова беше еден од најпосетените маршеви кои што се организираше на Шар планина. Се надеваме дека и оваа година ќе имаме голем одзив од планинарите од Македонија и се разбира од соседството. Она што понатаму планинарскиот клуб Тетекс од Тетово го планира, се Караниколичко езеро, кое што е исто така национална тура, запишана во календарот на Федерацијата на планинарски спортови на Македонија, а исто така веднаш потоа се Кобилица и Титов врв. Маршот ќе се организира по сите ковид-19 протоколи според препораките на надлежните институции.